В недела на 19 мај ќе се одржи седмото издание на планинскиот спортски настан Прв до врв 2019 на Водно. На спортскиот настан и оваа година во програмата ги има трките во планинско трчање, планински велосипедизам, друмски велосипедизам, тимбилдинг трка за компании, како и традиционалниот пикник на целта кај врвот по завршувањето на трките, на која е предвидена музичка програма и церемонија на прогласување на победниците. Стартовите на трките се закажани во 9 часот и 45 минути кај Музеот на град Скопје за велосипедистите и во 10 часот кај Основното училиште Кочо Рацин за оние кои ќе се натпреваруваат во трчање и планинарење. Оваа година се очекува да учествуваат над 2000 натпреварувачи, со најголем број на учесници од странство досега. Регистрираните учесници ќе може да ги подигнат своите стартни пакети в петок и в сабота на плоштад Македонија, а оние кои доаѓаат од другите градови и држави, истото ќе може да го сторат и в недела, на денот на трката, од 8 до 9 часот, кај Основното училиште Кочо Рацин. Овој настан е финансиски поддржан од град Скопје, а го организира Здружението за спорт и рекреација Прв до врв.